Од локалната власт, штипската населба Три Чешми очекуваше многу, но не доби ништо, рекоа денеска на пресконференција од опозицијската ВМРО-ДПМНЕ. Не само што жителите од оваа населба не им се обезбеди пристојна инфраструктура, која се гледа од огромните дупки на најфреквентни сообраќајници во оваа населба, туку не се реализираа ниту ветените проекти. Децата во подрачното училиште не ја добија ветената спортска сала, а повозрасните и пензионерите не добија поддршка од мобилните тимови кои требаше да им помагаат при набавка на храна и лекови. Реакција со контрааргументи пристигна од Социјалдемократскиот сојуз. Само во изминатите 2,5 години во населбата Три Чешми се направи многу. Тампонирани се неколку улици, а направено е современо плато. Санирани се веќе постоечки улици, како и пешачки патеки. Поставена е зона за спортување. Решен е проблемот стар 65 години и конечно е отстранета подземната влага во училиштето, проект кој чини 15.000 евра. Пред само три дена на кровот на ова подрачно училиште се поставени фотоволтаици. Вкупната вредност на овој проект е 300.000 денари. Стои во реакцијата.